Дали локалната власт ги троши парите на граѓаните на вистински приоритети? Како може тоа да има за камења на Исерот, а да нема за лековитоста и моќта на водата во Бања Кежовица? Прашаа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Кабините се руинирани, базените не се одржуваат, а овој природен благодет на градот пропаѓа пред нашите очи. Штип заслужува повеќе. Наместо да се вложува во камења и ѕидови, локалната власт мора да инвестира во уредување на Кежовица и создавање на модерен бањски центар. Со тоа, општината не само што ќе го подобри здравјето и квалитетот на животот на граѓаните, туку и ќе генерира профит преку развој на бањскиот туризам. Го повикуваме градоначалникот и општинските власти да ја преиспитат оваа одлука и да ги пренасочат средствата кон проекти кои ќе донесат корист на граѓаните. Време е да размислуваме за иднината и за одржлив развој, а не само за еднократни реконструкции без долгорочна визија. Од СДСМ Штип посочија дека градот заслужува достоинствен бањски центар.